чуден молк од бизнисмените за новите цени на струјата и втор ден од како тие се објавени јавно, а од денеска се веќе на сила. За сега нема ниту една реакција од оние бизниси кои со струја се снабдуваат на регулираниот пазар, а чии фактури од месецов ќе бидат зголемени неколкукратно. Велешки бизнисмен кој два дена се колебаше, па сепак реши да не зборува јавно, најави дека поради поскапувањето на струјата, од денеска почнал да ги одјавува вработените. Струјата учествува со огромен процент во производите кои неговата компанија ги произведува, па вели дека од досегашните 500.000, сега за струја месечно ќе треба да плаќа по 1.200.000 денари, што работењето му го прави нерентабилно. Странските партнери не сакале да слушнат за поскапување на производите кои ги купуваат од него. Запрашан зошто ова не сака јавно да го каже, вели, наведната глава саблја не сече. Цената на струјата за компаниите кои се снабдуваат на регулираниот пазар скокна 140% и ки изнесува 13,8 денари во скапа и 10,1 денар во ефтина тарифа без пресметен трошок за дистрибуција. Објавувајќи ја новата цена, првиот човек на регулатор на Марко Бислимовски за индустријските потрошувачи се осврна само на цената за моќност која се намалува во зависност од големината на потрошувачката. Најголемиот проблем што представуваше кај 35 киловолтните потрошувачи, тоа беше цената за моќност. Од 1300 денари, од сега ќе платјаат цена само за мрежарина за моќност и таа ќе изнесува само 160 денари. Кај 10 киловолтните потрошувачи, кои што платјаат цена за моќност по 1050 денари, сега ќе платјаат цена за моќност од прилика околу 330 денари. И за останатите потрошувачи од прв тарифен степен, кои што исто така платјаат цена околу 1000 денари, за моќноста, сега цената за моќноста ќе изнесува околу 560 денари. На прашањето колку овие намалувања на цената на моќност ќе го амортизираат енормното поскапување на струјата, од регулатор велат дека тоа е прашање за Министерството за економија и подсетуваат дека цената на струјата на слободниот пазар во моментов е многу повисока и изнесува и до 600 евра. До сега ниту стопанските комори не се изјаснија за новата цена на струјата.